Многу луѓе денес сметаат дека сиромаштијата им е оправдание за тоа што се непокорни и непослушни на Аллах, што немаат намаз, што немаат пост, што не внимаваат на харам. Знај дека твојата сиромаштија не е оправдание за ти да бидиш непокорен и непослушен спрема Аллах. Знај дека мојот и твојот пејгамбер Мухаммед саллаллаху алейхи ва селем во негова куќа не се куваше, не се палеше оган по 3 месеци. Ја праша на Аиша радијаллаху анха кое беше вашето главно јадење, кажуваше вода и урми. Еден ден дојде кај пегамбер алейхи селам, еден бедуин и му рече: ја Расулуллах, сакам да бидам твој гостин. Пегамбер алейхи селам го прати на Енес ибн Малик, негов изметчија, да провери во негови куќи дали има нешто од храна за да го нахрани на овај гостин. Кога се врати Енес ибн Малик, му каже: ја Расулуллах, во ниједна од твоите куќи немат храна за да го нахраниш на овој гостин. Замисли, пејгамбер алейхи селам во негови куќи немаше храна да нахрани еден гостин, да угости еден гостин. А ти денеска, колкава е твојата сиромаштија? Колку си ти сиромашен што се правдаш со сиромаштијата, дека не можеш поради сиромаштијата да извршуваш наредби од Аллах и да избегнуваш забрани од Аллах?